Потпишани договорите за финансирање на изградбата на железничката делница Крива Паланка – Деве Баир, со што треба да се заврши источниот крак на коридорот 8. Грантот од 149 милиони евра е обезбеден од Инвестициската рамка за Западен Балкан на Европската Унија. Дополнително од Европската инвестициска банка, како и од Европската банка за обнова и развој, од секоја поединечно се обезбедени по 175 милиони евра кредит. Веќе е завршена првата секција од источното крило, активно се работи на втората секција, а денеска сме присутни на потпишување на договори за финансирање за градба на третата секција. Ова е исклучително значаен ден затоа што после скоро две години работа доаѓаме до проект кој што е остварлив, кој што е реален и кој што може да биде изграден. Министерката за финансии Гордана Димитриевска Кочовска рече дека изградбата на оваа железничка траса има не само значаен регионален придонес, туку и за развојот на земјава. Се обезбедува финансиска конструкција што ќе овозможи целосна реализација на проектот, а кој не само што ќе обезбеди подобра поврзаност помеѓу Јадранското и Црното море, туку ќе придонесе и за поголема економска интеграција, полесно движење на луѓето и стоките, како и за нови можности за развој на македонската економија и на целиот регион. За стратешкото значење на овој проект говореше и Бен Нупнау, заменик шеф на делегацијата на Европската Унија во земјава. Коридор 8 е дел од инфраструктурата и на ЕУ и на НАТО. Оваа врска ќе ја зголеми отпорноста на Северна Македонија, на регионот и на континентот, ќе обезбеди поголема мобилност и за воени и за бизнис цели, но ќе ја олесни и трговијата, ќе отвори можности за работа. Директорот на Македонски железници Синиша Ивановски пак говореше за техничките перформанси на овој проект, кој е со должина од 22 километри, во кои преку 60 проценти од нив се во мостови и во тунели поради планинскиот терен. Ќе биде едноколосечна железничка линија, која што ќе биде за мешан сообраќај и за патнички, но и за товарен транспорт. Интересно е што на само 22 километра ќе има вкупно 21 тунел со должина од 7,8 километри, додатно уште 52 мостови и вијадукти, кои што има должина вкупна околу 5 километри. За реализација на овој проект во тек се тендерски постапки, а се очекува работите на терен да почнат во текот на оваа година. Железничкиот коридор 8 е еден од најважните трансевропски транспортни коридори со стратешко, геополитичко и економско значење за Балканот и Европа.